Почитувани, во изминативе 8 години, Урбаната заедница Чачовица, благодарение на одличната соработка на населението од оваа урбана заедница со локалната самоуправа и градоначалникот Маријан Ристески, прерасна во едно уредно и достојно место на живеење. Работата е карактеристика по која ВМРО-ДПМНЕ се разликува од своите политички противници. Во таа насока, денес ќе се потсетиме на реализираните проекти во Урбаната заедница Чачовица. Од областа на комуналната инфраструктура, извршено е асфалтирање на улиците Јонче Крстечанец, Методија Топуски Мајка, краците на улиците Александар Македонски, Цане Кузмановски и така натаму. Извршена е промена на канализационата мрежа на улицата Цане Кузмановски, кај пилана Чавле и промена на фекалната и атмосферската канализација на Општинското основно училиште Рампо Левката, Средното општинско училиште Кузман Јосифовски Питу, како и на улицата Јонче Крстечанец. Додека пак промената на водоводната мрежа на неколку краци од улицата Александар Македонски, како и на улиците Ѓоре Велковски и Цане Кузмановски, секако е во насока на подобрување на водоснабдувањето на населението кое живее во овој реон. Изграден е потпорен зид на градската река во должина од 400 метри и целосно променето уличното осветлување во Урбаната заедница Чачорица. Комплетно е реконструиран и паркот пред зградите во населбата Димо на Редникот, кој е збогатен со многобројни детски реквизити за забава, фонтани, клупи за одмор, како и негово целосно осветлување. За крај, да не го заборавиме можеби и најважното, Паркот на револуцијата, кој со дел од својата територија припаѓа на оваа урбана заедница. Многумина доаѓаат да држат говори и да најавуваат револуции, но вистината е една. Локалната самоуправа, на чело со градоначалникот Маријан Ристески и ВМРО-ДПМНЕ, се тие кои нашата гордост, Паркот на револуцијата, од едно запуштено и мурничаво место за посета, го претворија во парк со кој сите се гордееме, слика на градот херој. Ако се повикаме на народната поговорка „Дела, а не зборови“, тогаш со сигурност можеме да заклучиме дека делата на нашиот градоначалник, господинот Маријан Ристески и ВМРО-ДПМНЕ, докажуваат дека тие одсекогаш биле, се и ќе бидат со овој народ. Делата се тие кои ќе останат вечни, а не празните предизборни ветувања. Ви благодарам.